Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Жаловски, имате истражување токму на оваа тема. Постои или не постои кој? Јас сум малку изненаден, мали се процентите на оние кои што не веруваат дека COVID-19 или коронавирус постои, односно велат дека не постои, па се обидов сам да го толкува мојот резултат. Може би веруваат дека постои, ама голем дел од нив што веруваат, не веруваат дека е убиствен, фатален. Повели. Да, направивме минатата недела анкета, токму да видиме повеќе аспекти, не само тоа, иако веројатно е најинтересно во првиот дел кој го објавивме вчера за вчера. И да, имаше повеќе можности за избор, нели, од тоа прашање за самото потекло на вирусот, каде што опцијата дека не постои беше само една од можните. Например, в иста група беа дали е природен, нали, како што за сега е теоријата дека од лилјаци во Кина, нали, од пазарот на диви животни потекно, 19% сметаат дека е природен, меѓутоа најмногу сметаат дека е производен во лабораторија, односно таа другата теорија која застапува и американскиот председател дека од таа лабораторијата во Вухан за вирусологија. И така, скоро третина, односно повеќе третина од граѓаните кај нас сметаат дека е таква ситуацијата. Иако се уште не е докажано ни едното, ни другото, нормално Кина тврди дека не е, американците тврдат дека е, треба се испита, ама истрага се уште не е почната, иако се посвети кинезите да дозволат таква изјава која ќе помине самата пандемија. Така да тоа не е јасно, ама кај нас дупло повеќе сметаат дека е од лабораторија, односно да речеме му веруваат на Трамп повеќе, отколку на верзијата дека е природно настанат. Имаше други дека е 6% сметаат дека е од лабораторија, ама погрешка дека се е направена хаварија како на нуклеарниот централи Чернобил и Фукујама ШБ, дека излегол од контрола и така се проширил. На покрај овие 10% што ги споменувавте дека сметаат дека воопшто не постои, има и 5% кои ги поврзуваат со другите конспиративни теории за 5G мрежите и слични, би рекол, глупости. Влијанието на етничката припадност на испитаниците врз загриженоста за моменталната состојба во светот и земјата во однос на COVID-19 кризата. Колку и да сакам да не се споменува таа разлика по етничка основа, сепак во овие резултати постои. Многу повеќе македонците се загрижени од колку албанците, например. Да, јас напротив не би се толку избегнувал тоа прашање. Доста работиме долго на прашање на меѓуетничка и меѓуверска толеранција. И се тоа и сметам, нели, дека треба се внимава како се користат такви политици за етничката припадност. И сега го се согласувам со тебе дека не треба да се од врз основа тоа прават теории дали повеќе заболуваат муслимани и христијани, но нема негледна причина па да се крие тоа. Односно, дури ами сами ќе се потврди во Шпит, не верувам да има ниту албанец, ниту муслиман во заболените. Така да, баш напротив, мислам, ќе се демистифицираат овие квази теории на пак на заговор или локални теории, дали повеќе ги заболуваат едни или други, а и да е така, уште полесно ќе откриеме и ќе ги лоцираме случаите, а наместо сите да сме како сега заглавени во полициски час, ќе се направи таргетирано онаму каде што ја не верувам, односно сигурен сум дека нема директна врска на етничката припадност или верската со тоа, како што реков ти, вие вирусот не знае ни граници, не знае ни етничка припадност. Меѓутоа, гледате на сајтот на владата, например, во секој момент може да видите колку има мажи и колку жени заболени.
Може да видите колко има от 20 до 30 години, 40 до 50, 50 до 60 и гледате дека ги фаќа у ствари прилично подеднакво сите. Има 22% заболени над 6 години, 20% меѓу 50 и 60, по 18% меѓу 40 и 50 и меѓу 30 и 40 години. Значи, убаво е да се знае дека прилично распространат во сите генерации. Само помладите од 30 години се помалку застапени, значи навистина ретко се заболуваат или ретко ги откриваме дека се заболени помладите од 30. Но кога ќе видите во смртноста, гледате ова што кажуваше слушателот пред мене, дека две третини од починатите се над 60 години. Значи поопасен, многу поопасен е за постарите лица, ама не, како што констатиравте и вие, не е безопасен. Значи и сите заболуваат, ама и има 22% или колку е тоа конкретно случај, 26 лица починале во Македонија на возраст меѓу 50 и 59 години. 10 лица меѓу 40 и 49. Значи треба да се знаат овие податоци и точно да луѓето се внимаваат повеќе и за заразување и за, и за можниот исход, дека колку по-стара, а пресходните случаи, да мислам рече 65, значи е најопасната група, така да по-добро се пази, не да не верува, туку да се пази да се внимава. А не верува, да. Кржаловски, на ова само предходното прашање да се вратиме од македонците, да. 75% се загрижени, а кај етничките албанци 56%. Дека не се загрижени, да, пак кај македонците одговориле 24%, а кај албанците 44%. Да, тоа е едно, затоа сметам дека треба да се дадат. Овде се наведени само каде што има статистички значајна разлика и затоа сметаме дека е битно да се кажат и етничката припадност, па дури на, на заболените и на починатите, за да видиме како, како тоа влијае. И та, точно затоа ќе се демистифицира и тоа дали биле од Литија, дали биле од Великден, дали биле од Цистари и се тоа. И ќе се потврди како треба да се, да се постапува. Во, точно во истражувањето испадна дека поголема е загриженоста на, на етничките македонци, како што е поголема и на жените. Например, без разлика на етничката припадност, 80% од жените се позагрижени, наспроти само 62% од мажите. Значи, жените се генерално позагрижени и за ситуацијата и за можното заболување, додека кај мажите тоа е помалку изразено. Има тоа и во слично и во други, например, за сигурност на работата, но затоа понатаму или друг пат. А за ова што го потенциравте вие е така во, во анкетата, дека кај албанците е помал процентот на загриженост и од заболување и од и генерално од самата ситуација. Тоа што мене најмногу ствари ме загрижи е прашањето за ширењето на вирусот, ако не сте свесни дека го имате, бидејќи министерот кажа во последна рунда 90% се асимптоматски, односно немаат, немаат симптоми дека го имаат вирусот. Меѓутоа, дури 33% од граѓаните не се, не се загрижени, не ги секира дека тие може би го пренесуваат несвесно. Тоа е всушност веројатно одговор на последното расширување од, од овие неколку дена, дека некој во одредена група, дали е тоа дифтарски вешер или од друга причина, не е битно. Меѓутоа, самото нивно однесување, а секој трети е тако, значи, не дава заштита на другите. И затоа, веројатно, во самите фамилии, во многу фамилии се проширило, бидејќи не се внимава, ако се прошета до пазари се или, или каде се дума на, на вечера и се заразите, потоа ко не внимавате да не го пренесете и по дома, како што најмногу се случува. Каква е ситуацијата, состојбата со односот на испитаниците кон прашањето или стравот дали лично ќе се заразат со коронавирусот? Слично е со загриженоста на, на кон самата ситуација. Добро е, нели, дека само да проверам, околу 28% се
Тоа е за вкупната, за загрижеността со стојбата. Дали ќе се заразат, 21% се многу загрижени, а 39% до некаде загриженост заедно, тоа е некаде 60% се загрижени дека може да, да се заразат лично. Пак тука предничат жените. А од друга страна, одговориле 14% дека до некаде се незагрижени и 24% воопшто значи не се загрижени. Секој четврти човек не се секира дали ќе биде тој зафатен од вирусот и какви последици ќе има. И за жал, тоа е корпусот на граѓани кои веројатно по небрежно се однесуваат, не носат маски во затворени простори, во која комуницираат со други луѓе или на пазарите, да речем, без маски се движат и слично, а сето тоа е можност за зараза. Кришаловски, споменаме веќе, штом тргнаме со делење, да. Има ли индикатор дали жените повеќе не веруваат во ковидот или мажите? Немаше битна разлика, значи во рамките на статистичката грешка на тоа конкретно прашање, затоа и него истакнавме, беше само во однос на етникумот тие разлики на кон дека албанците повеќе се склони кон верувањето дека воопшто не постои, од друга страна па македонците повеќе веруваат во вештачката вештачкото потекло. Лабораторискиот извор. Но кај мажи жени немаше значена статистичка и значена разлика. Ова истражување продолжува темата коронавирус ке доминира. Наскоро треба и нови резултати. Кои се прашањата? Може ли нешто да има? Да, уште овој дел што го објавивме, дека имаше нели прашање неколку за... Дали и верските аспекти се вклучени? Како? Дали и верските аспекти сега, кои се актуелни, се вклучени? По-малку тоа, повеќе враќањето во нормала, условно речено, или во како ќе се лабавуваат мерките со следните во средниот дел од прашањата, например, дали има прашања дали ако се симнат со лабават мерките во текот на овој месец, колку слободни ќе се чувствувате да одите во кафана, во супермаркет, во шопинг мол, потоа дали би оделе на одмор, а дали во земја, дали во странство и ќе има интересни, да речеме во по-склони се веднаш да се упатат во кафани, ресторани, иако не е доминантно тоа мислење, односно сепак има одредена доза на предпазливост и некој не би отишле во кафана во првиот, отлика една четвртина би пошле во кафана, ресторан уште првиот месец, меѓутоа другите би направиле пауза да видат како ќе се одвиваат работите првиот месец, а тек понатаму. Оно што мене ме беше интересно е дека на заодење на одмор, што ми во земјата, повеќе од половината воопшто не размислуваат ова лето да го направат тоа. Нит тука, нит во странство. Така да дури да се стабилизира сега ситуацијава, веројатно многу тешко ќе поминат туристичките капацитети, хотелите и слично во летната сезона. Тек на есен би можела некаква нормализација на тоа да се очекува, под услов сега да заврши кризата. Кажалски, кога се слушнавме, имаше онлайн состанок, значи ти користиш дигиталните платформи. Да. Значи веруваш во тоа дека постои COVID, не? Ако ви ке анкетираме. Не, да, верувам, сигурен сум. Меѓу другото, од контакти со медицински делица, до душа што е заправо, не сме имале случај ни на работа, ни твоја фамилија да некој од близките биде заразен, но неколку пати, неколку колеги се упатува заради контакт со заразен, се упатува на тестирање да направат, некои со
некои самите го направите во моментот кој ја дознаат дека е можно, дека има од близката, од особа со која контактирале дека е позитивна и самите си го финансираа тестирањето, ми спадна негативно. Што па сметам, сега да свртам малко истражување повеќе на моите анализи од следењето на целата ситуација, лично мислам дека тука беше еден од поголемите пропусти, малиот број на тестирање и се уште тоа, дури последниве денови се постигна над 1000 тестови дневно да се прават, а сметам дека тоа требаше уште од првиот момент, по примерот на најдобрите практики во земјите што први почнаа, како Јужна Кореја, Сингапур и слично. Да, ма, жалски, па имаме обратна ситуација. Во Бугарија, например, многу помалку се тестира и не се бројат сите мртви, не тие кои што постмортели, како се вика. Да, тука се снима нели, и политики на секоја држава како ќе се води статистиката. Например, се зачудив, ја секој ден пратам на светската, на Вордометар, статистика за цел свет во секоја земја како се движи. И се шокирав да, например, Франција и Германија има избори случаи многу долго време, 2-3 лица беше разликата, а пред недела дена кај Франција падна бројот за 50.000. Така решиле во еден момент, дека ќе сменат начинот на пресметка и избришале 50.000 од заразените, што веќе ги пријавиле дневно до сега, дека воопшто биле заразени од COVID. И сега тука има нели приказки и тоа всушност ги поттикнува овие теории на заговор, бидејќи која една жени ќе се решите, мора конзистентно да ги правите работите и ако е така, така е. Има пропусти, бидејќи во таа статистика светска, тие се базираат на секоја држава посебно како ги пријавува така, а не навлегуваат во тоа како ги бројат самите држави. Кај нас мислам дека е коректно, дека сите. Устари, тоа е прашање да би е коректно, но ово што велите со постмортем, може би повеќето држави не ги бројат таквите случаи, кај нас така сме избрали, така тераме и верувам дека коректно ги пријавуваме сите случаи, ама, например, станува сомнително зашто во туристичките земји како Грција, Хрватска и Црна Гора, некако многу брзо се реши целата ситуација и веќе нема случаи, одамна нема мртви, така тоа е малку чудно, бидејќи сепак сме од исти регион, прилично сличен начин на однесување, да не го користам зборот менталитет, ме искара од постручни лица, дека не е до менталитетот, а на тие се тие начини на однесување кои се прилично слични за нас во овие земји од Балканот. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.